Остар мирис на топена пластика и чад, од синоќа се шири низ Визбегово и Шутка. Чадот доаѓа од дива депонија во близина на центарот за азиланти. Тле е запалено ѓубре за кој општинарите велат дека се трупало со години, оти просторот до пред еден месец, како претоварна станица го користела јавното предпријатие Комунална хигиена. На барање на општината го отстапиле просторот, но натрупаното ѓубре го оставиле, а синоќа некој го подпалил, па чат имаше и денес. Одговорните од општина Шуторизари од утрово се на терен. Го собираат ѓубрето за кое велат дека ќе го однесат во депонијата Дрисла, а просторот ќе го уредат и ќе забранат фрлање на отпад. Оваа депонија е остаток од претоварната станица на Комунална хигиена, но дука ѓубра остава кој стигне, со камиони го истураат. Затоа ставивме капија и нема да дозволиме повеќе да се трупа смет овде, но само во рамки на нашите можности. Овде треба на секој 5 метри да се постави човек да чува 24 часа, за да можеме да се справиме. Ние немаме толку луѓе. Вели градоначалникот на Шуторизари Курто Дудуш за Маквакс. Тој не сакаше да зборува пред камера, но ја следеше акцијата за расчистување на депонијата. Се пожали дека откако тие преземале одговорноста, ѓубре се остави на други локации во околината. Додека екипата на Маквакс беше на терен, мало камионче со ознаки на Комунална хигиена полно со ѓубре помина покрај дивата депонија, но ја заобиколи ѓубрето кој истори на ридот спроти центарот за азиланти, во близина на депонијата што се расчистуваше. Од јавното предпријатие Комунална хигиена вела дека просторот што го користеле како претоварна станица го отстапиле и повеќе немаат никакви обврски. Од синоќа, кога почнала да чади депонијата, жителите од околните куќи на социјалните мрежи се жалат дека морале да ги евакуираат децата поради остриот мирис. Вела дека не е прв пат да чади депонијата, која многу често ја гаснали и пожарникари. Општинарите вела дека не повикале пожарна, оти тие излегле на терен да го соберат ѓубрето. Додека багерот го собираше отпадот, на другата страна на депонијата, мајка со мали деца меѓу чадот, пребаруваше по отпадот.